ние добивме. Вице-премиерот Никола Димитров во интервју за BBC сепак оценува дека од самитот за Западен Балкан е испратена порака дека постои европска иднина за нашиот регион. Но околу односите со Бугарија вели дека тие не можат да се наречат наши пријатели. За прв пат по неколку години Европската унија успеа да постигне консензус за да ја потврди својата посветеност кон проширувањето. На претходните самити, оној во Загреб и тој во Софија, се зборуваше само за европската перспектива. Во таа смисла, сега барем имаме и политички сигнал, но тоа што ќе биде потребно да се сврти довербата кај луѓето покрај добрите зборови е акција. Не е пријателски да се блокира нешто што е толку важно за луѓето во Северна Македонија, нашата европска иднина. Навистина е тешко на некој начин да продолжите да ги нарекувате пријатели. Потпретседателот на опозицијската ВМРО-ДПМН Александар Николовски не очекува дека во скоро време ќе ги почнеме преговорите. Декември е невозможна мисија за нас, вели тој. Во ноември месец има претседателски и парламентарни избори во Бугарија, пошто кој што повторно е неизвестно дали ќе се формира влада и ако се формира дали ќе успее таа влада да стигне до декември, дали прво прашање ќе е Македонија. И трето, она што го слушаме не само од Румен Радев, туку од значаен број на кандидати за претседател во Бугарија. Бугарија останува на своите тврди позиции, кои што за нас се крајно неприфатливи и мислам дека ниједна власт во Македонија не треба да ги прифати затоа што е тоа понижување. Првиот човек на Еуротинг Димитар Николовски пак вели дека Европската унија треба да биде поискрена во намерите за проширувањето. Сепак треба да отвори, да остави можноста за полноправно членство, меѓутоа треба да бидат многу поискрени околу некои временски рамки кои моментално не ги даваат. И доколку имаме некој по дефинирани временски рамки, тогаш и земјите од Западниот Балкан ќе се однесуваат на поинаков начин, па дури и во насока на таа економска унија која пропагираат. Самитот за Западен Балкан се одржа минатата недела во Брдока и Крањ, од која се очекуваше регионов да добие попрецизна перспектива за европскиот пат.